А да запалихме си ялица. Да, да, да. Просто да аз не съм навикнат на светлина. А знаете така колко ще дам на ялиците? Погледайте. Може би е малко и неуредно, само не мисля дека него ќе ми дойде дома. Нищо, нищо не е, ова съм видела и по-лошо. И аз не. И защо сме? Защо сме? За кьотек, защо сме? Кьотек, защо за кьотек? Затоа што те малтретирам вака наутро, наместо да те оставам да се одмориш. А, не, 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 ве молам. Я знам каков е редот. Вие ме донесовте до дома, ми помогнавте. А јас како добар домакин, нели, треба да ви се одолжам све ден пијалок или кафе. Поведете ме мол. Пред 20 години ќе беше како што ќе речев јас. Тогаш мораше да ме слушаш. Сега, ако така велиш, така нека биде. И? И? Имаш убава гарсонера. Убаво наместена. Благодарам. Как успеваш да се снајдеш во неа? Мислите вака слеп? Извини. Не. Не треба да ми се извинувате. Па јас знам дека сум слеп, нели? А, впрочем, и вие не сте ни виновна за моето слепило. Не, сакав да кажам... Знам што сакавте да кажете. Како успеав да се навикнам на вечна темнина, кога знам како изгледа светлината? И јас ќе ви одговорам, тешко. Да. Јас ме, знаете, човек на се навикнува. Да, осим нишлије на падежи, како што велат. Да, наистина, на се човек се навикнува. Еве, човек може да избега од мечка, може да избега од работа, може да избега од часови, како што бегав јас. Јас некогаш, од судбината изгледа, не може да... Да. Животот понекогаш не става пред свршен чин. Е, со ова не би се сложил со вас. Јас не мислам дека понекогаш, туку секогаш. Знаете ли дека 90% од работите што ни се случуваат се случуваат против наша волја? Еве и ова денеска што дојдов јас на прославата, не сакав да дојдам. Мразам прослави, посебно овие годишници на матура. Зошто? Зошто? Прво заради тагата која што ја чувствувам, заради она време што поминало и никогаш не може да се врати. А второ, заради тоа што овие прослави секогаш се претварат во надпреварот, типот кој колку направил во животот, што направил во животот. А знаете која е единствената награда за тоа? Која? Љубомората и зависта на бившите соученици. Само тоа. Да. Ете, баш затоа не сакав да дојдам. Но сузе запна. Дојди, па дојди. Знаете што ми рекаа? Што? Рекаа дека ќе дојдат и со сила ќе ме одвлечкаат во кафеано. Реков, не, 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 не волам. Јас мразам насилство, а посебно врз мене. И затоа дојдам. Да. Е, па дојде и не изгреши. Прославата немаше да биде толку убава без тебе. А да. Немаше да има толку сожалување што го почувствува во салата. Не. Виде колка аплауз доби кога дојде. Да, не видов, не го чув. Не, не мислев така, сака. Да, знам. Знам. Но да ве прашам нешто. Кажете ми кој сум јас и што сум направил во животот за да добивам таков аплауз, а? Е, токму тој аплаузот го сметам за знак на сожалување. Да. Еве го кутриот слепец, отепан од животот, да го храбриме со еден аплауз. Браво! Професорке, какво кафе пиете? Сладко. Со две лажички шекер. Со две. Со две? Со две. Со две. Знаете што, ќе ви го сварам кафето во кутијата за шекер. Ох, вечерва сладко се изнасмеав.
А мораш да признаеш дека беше многу весело. Сите се смеја на твоите шеги. Подобро е така, отколку да плачат. Знаете, јас мразам плачење. А и јас. Кога почина мојот сопруг? Починал? Да, пред 7 години. Од капка? Од многу капки. Пиеше. Кога умре солза не пуштив. Не дека воопшто не ми беше жал, туку... Едноставно, не сакав луѓето да ме гледаат како се лигавам. Знаете, плачењето ја расипува шминка. Додека ми беше класна, ми останаа во впечаток вашите очи и вашето ненападно шминкање. Како сте на шминкана вечерва? Нападно. Да бидам искрена, вечер во шминката требаше да ми ги сокрие годините. Го прашале Пикасо. Го прашале, господине, што мислите вие за шминкањето на француските жени? Знаете што одговорил? Јас толку не се разбирам во сликарството. От се знаеш да направиш вид. Животот еден голем вид, животот. Ако знаете оној... Оној за... двајцата кога се сретнале, едниот слеп, а другиот без нозе. Не го знам. Тој слепиот му вели на тој без нозе: «Еј, брат, како ти оди?» А овој му вели: «Како што гледаш?» Е, како ти оди? Како што гледаш? Абе, Петар, правиш вицови на собствена сметка. Повеќе би сакал да правам вицови на собствена жиро сметка, да? Да. Знаете како е... Луѓето, кога гледаат дека си слаб и ранлив, веднаш те уништуваат. Затоа повеќе сакам јас да си правам вицови на своја сметка, отколку некој да ми се смее зад грб. Да. Оп. Кафето е готово. Е, ова е со лепакот за тапети. Да, навистина. Лепакот за тапети е направен од скроб, а скробот е еден вид шекер. Знам. Ако сум професорка по математика, не значи дека знам само формули и ништо друго. Не мислите така. Е, Петар, кога поминаа 20 години? Те гледам и не можам да верувам. Она момче станало маш. А не си изменет. Да можеше само да ги видиш твоите соученици. Машките пуштиле стомачиња, а женските станале како тетки, некои веќе личат и на баби. А ти не. Воопшто не си остарен. Пред некој ден една бабичка, комшивка, ме сретнува и ми вели: «Пеце», така ме викаат овде, «Пеце». «Пеце, колку години имаш ти?» И јас си велам: «39, тетке». Она: «39?» Кога се зачуди бабичката: «О, 39 години, знаеш ли јас тебе колку би ти дала?» Јас си велам: «Бабичке, те молам да не ми даваш ништо, да и овие 39 ми се доволни».
Što? Što? O, Esa, lijepa kod za tapeti. Dobro, što gdje se napijem? O, mislim deka večerva dovoljno ispiv me. Pa dovoljno. Pa mene duri sega mi se otvori diznata. Znajte, na proslavata bih nekakovo grč, sega se opuštim. Evo je ke odam da vidim što ima u bifetu, to jest da proveram. Imam vino, country red, ama bel. Misliš country white? Nikako da se naviknem na tvojte pinti. Pred nekoj den odam во продавницата, имам и ракија. Одам во продавницата и те ми вели, а какво сакате, црно или бело? Јас му велам, човече, мене не ми е битно какво, јас сум слеп. Значи, што ќе пиеме? Се едно, што ќе ми препорачаш ти? Ракија. Домаш. Еден човек ми ја носи, гарантира со живот дека нема грам вештачки материи. Да. А што е најважно, од неа очите не ти се мътни. Како успеа да туриш во двете подеднакво? По звукот. Можам да сгрешам за капка или две, само тоа не се приметува. На здравје. Во твое здравје. А не. Или ќе пиеме за здравје на двајцата или не? Тогаш во наше здравје. Во наше здравје. Кога се пие за здравје, се пие на екс. Ја испив на екс. Видете, ако сум слеп, не сум глув. И знам колку на човек му треба да се совземе од чашка на екс. Значи? Значи... Тебе не може човек да те измами. Дали си те работи ги правиш сметајки го времето? А не. Знам и чекорите, например. Имам други мерки, чекорите. Знам колку чекори има од овде до првата продавница, знам колку чекори има од овде до Бурекджилницата, а имам и други мерки. И како ти текна сите овие работи? Не ми текна мене, се е текнато. Да. Прво, што направив од кога ослепев, мислам, после депресиите и сите тие работи беше учењето на Брајовата азбука. Потоа, прва книга што ја прочитав беше од Леонард Герш, Пеперутките се слободни. Убава книга. Во неа се опишува животот на едно момче, на едно слепо момче. Од неа многу научив. И навистина, почнав да живеам. До тогаш слепилото тешко ми паѓаше. Дури помислував... На најлошото? На нешто уште по-лошо. Сакав да се прежам. Е, ти си чупна. А како можеш да се шегуваш со овакви работи? Ама не, на вистина помислував да се прежам. И после која размислив,
Си реков, зашто некој цел живот да ме двори и да ме гледа како мало дете? И решив да живеам сам, се вселив овде во ова станче и кое што си го нареков североисточно од југозапад. Кога ќе ме праша некој каде живееш? Јас му велам североисточно од југозапад. Североисточно од југозапад. Тоа всушност значи каде и да си, ти си североисточно од југозапад. А од што живееш? Па нормално како и сите живи суштества се хранам, пијам за да обстанам, мислам тоа ми е вродено, не морам да го учам тоа. Ајде, ајде, биди малку сериозен, мислев што работиш, од што заработуваш? Да ви речам дека сум нишанџија на тенк во Арама, нема да ми верувате, не? Не, нема. А да ви речам дека сум прецизен механичар? А очен лекар? Не, нема. Пишувам песни. Песни? Да. Сте слушали она, она од Крки? Не, не. Како од Крле Краджуловски турбо фитот? Не, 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 не. Јас биди моја, ќе ти платам, ако не, ќе се вратам. Не, не, не. Не. Слабо слушам турбо фолк. И јас. Тоа е нешто што се бара кај нас и што е најважно, добро се плаќа. Една песна продавам од 600 до 1000 марки. Правам 5 до 6 такви песни годишно, што доаѓа некаде околу 4 до 5000 марки. Значи месечно околу 300 до 400 марки. Заедно со инвалидската сосема доволно за живење. А правам песни за своја душа. Знаеш, зошто Стиви Вондер така прави со главата кога пее? Не, не знам. Го бара микрофонот. На исток те нема, те нема на запад, те барам на север, исток на југ, а близко си негдена, во преградка туѓа, те сонувам само, а среќа не друг. А близко си негде, во преградка туѓа, те сонувам само, а среќа не друг. Слушни ги моите песни и мојата стара гитара. Кажи ми, може ли среќо јас да те најдам, а тој да те бара. Слушни ги моите песни и мојата стара гитара. Кажи ми, може ли среќо јас да те најдам, а тој да те бара. Јас да те најдам, а тој да те бара. Браво. А кој ти чисти? Кој ти готви? Сам. Сам готвам, сам чистам. Поточно се трудам што помалку да валкам. Еднаш месечно доаѓа една фина жена, Цвета. Ми ја чисти целата гарсонера за 300 денари. Е, баш утре треба да дојде. За джабе ќе ти ги земе парите, чисто е. Знам. Знам, ама греват е. А кој те пере? Еида. Еида? Mm-hmm. А некоја босанка? Не, не, Нишлика. Нишлика, тоа е... Еида е од Еј ништо. Тоа е машината за перење. Имаш убави слики над зидовите.
Може би се прашувате зашто еден слепец има слики по зидовите? А, не, не, не. Сликите се за моите гости. Ако мене не ми пречат празни и бели зидови, може би на некој му пречат. Верувале ли не, доаѓа некој и кај мене понекогаш, еве како вие сега. Да ве прашам нешто. Зошто дојдовте? Од љубопитност да видите како живеат слепите или од сожалување? Ни едното, ни другото. Ми беше попат и... Ти пречи што те донесов? Ако е така... Седете ве, молам. На ти, доста ми се обраќаш на вие. Седи, те молам. А откаде знаеш дека не седам? По висината откаде ми доаѓа гласот. Велат дека слепите луѓе имаат 600 сетила. Не, само ни се поразвиени другите 4. Мислиш 5? Не, 4. Петото е видот, тоа го немаме. Значи ни остануваат мирис, вкус, допир и слух. Зашто да наздравиме сега? Може ли за старите добри времиња? За кои стари добри времиња? За нашите заеднички 4 убави години додека ти бев класна. Убави години? Убави за кого? Па за сите. За мене не бе. Зошто? Зошто? Затоа што 4 години додека ми бевте класна. На ти. 4 години ме оставаше на полагање. По цело лето требаше да учам и да се потам, место да дадам некаде, а јас седев дома со задачите в раце. Тоа за тебе се 4 убави години. Се сеќаваш дека 3 пати сакаше да ми избркаат од гимназијата? Постојано ме читаа преку разглас, те ваков укор, те онаков укор, те укор пред исклучување. Е, за среќа во наставничкиот совет имаш и некои разумни луѓе, а не ми беа клас. Аха, Демек, тие беа разумни, а јас не. Што очекуваше ти? Дека затоа што ти бев класна требаше да ти гледам низ прсти. Не учеше, не знаеше, не беше мирен. Уште се сеќавам кога напиша на едно ливче, кој го закачил сунѓерот на уста. И го испраќаше ливчето до учениците. Кога го фатив и го прочитав, се отепав од гледање. На кој лустер е закачен сунѓерот? А сунѓерот на табла. Да, тоа беше добар што с класика, да? А, да, класика. 32 ученици ми се смее, а јас стоев како најголема идиотка на светот. Еден класен раководител не смее да си дозволи да испадне смешен пред својот клас. А дали ти се праша некогаш зошто сакав да бидам во центарот на вниманието, а? Зошто? Затоа што беше таков по природа, таков ти беше темпераментот. Беше во пубертетот, во лудите години. А морав да те смирам. Тоа е жално, да. Што е жално? Жално е дека не воспитувале такви луѓе кои што немале ни грам познавање за детската психологија. Дали ти некогаш се праша дека нешто, може би, мене не ми е во ред, нешто ме мачи? Знаеш ли дека 4 години, ајде потешно 3,5 години бев до уши влюбен во Марија? Не знаеш. Не знаеш. Толку многу беше зацапан во неја? Не, толку бев највеќе зацапан во неја, да. Да, саботите и неделите ги мразев затоа што не можам да ја видам. Зимскиот и летниот распуст ми беа како казна. Не дека полагав кај тебе туку затоа што бев без Марија. А зошто ти тоа не го кажа? Што да ја кажам дека ја сакам? И кажав. Таа ме сослуша, ми се изнасмеа в лице,
Ја заврте главата и си отиде. Сакав да пропадна во земја, да. Знаеш, во тоа време таа се занесуваше по моторџи. Е, тие беа се она што не бев јас. Затоа се правев магл. За некако да и се доближам, да. А и другите да не приметат дека нешто ме мачи. Зошто тогаш баре мене не ми кажа? Тебе да ти кажам. Па ти беше недопирлива за нас, страф и трепет. Да. А зошто ти не ме праша? Што ти е, момче, ти зошто вака се однесуваш? Е, јас ке ти кажам зошто. Зато што сите вие таму, професорите, ке си дојдевте, ке предадевте што имавте за предавање, ке испрашавте некого, ке ставевте нека оценка, ке си добиевте плата, хранарина, о, да, имаш и К-15 во тоа време. И ке си одевте. А за децата, па да, впрочем, вие не бевте платени да влегувате во детската психологија. Не дојдов да ме судиш. Не те судам. Не, наистина, не те судам, сед. Тоа било и поминало. Бев млада. Имав 23 години кога завршив педагошка академија и тоа беше моје прво вработување. И веднаш ми дадоа да раководам со клас. А немав никакво искуство. Вие бевте мојата прва генерација. И се тренираше на нас. А што бевме ние? Заморчиња, опитни зајачиња? Кажи ми, колку такви генерации, пардон, дегенерации ти поминаа низ раце кога додека свати дека и децата се луѓе? Неправеден си. Може би. Само знам дека со години ги мразев сите професори, почнувајќи од тебе. И сега ли ме мразиш? А, не, не. Не, било па поминало. Ей, знаеш ли дека... Што? Дека прекарот во Берога, јас не го измислил тегнат. Знам, знам. Тој прекар се пренесува од генерација на генерација. Е, со време се модифицираше. Од Баба Рога учениците прво ме викаа Рога, а сега ме викаат Роки, на Галено. Дојде една млада колешка и ме прашува: ма зошто те викаат Роки? Да си родна да те викаат Роки, ама ти си Радица, треба да те викаат Раца, Раки. Кога ја кажав зашто се работи, се помоча од смејање. Се лутиш, Роки? А, се лутев. Сега не. Значи, еден-еден. Ајде да се смирим. А нема зашто. Не сме се скарале па да се смириме. Не пиеш? Одамна толку не сум пиела. И јас. Јас, за душа, ретко пијам. Треба да има некој исклучителен повод. Последен пат се напив кога на моето семејство му одавав 10-годишен помен. Имао тогаш и... Доцна е. Да си одам. Извини, ако со нешто те навредив. Не, не, не. За се што рече имаше право, само не знаев дека си ме мразил. Мразев многу мине. Само убавите спомени ги потиснаа грдите. Сега на стари години ми стана се едно. На стари години? Па ти не си стар. Ако јас со моите 47 години не се чувствувам стара, ти си сепак 7-8 години помлад од мене. Колку е тоа релативно? Кој? Па тоа со годините. Кога јас имав 10 години, ти си имала 18 години. Јас сум би бил дете, а ти си била девојка. Тоа е огромна разлика. Кога јас сум имал 15 години, ти си имала 23. Јас сум бил момче, а ти веќе жена. И тоа е голема разлика. А сега јас имам 39 години, а ти имаш 48.
I ostana trup za matematika. 39 plus 8 se... Da. 47. E, za ova bi ti stavila kec koliko jedna kuća. Ja si imam 47 godina i te molam, ne mi dodavaj. Dobro. Eve, znači, ja si imam 39, a ti imaš 47 godina. Svega beke sme srednovečni luge. Ako ak imam ja 70, ti ki ima 78, e, togaš nema da ima nikakva razlika, zato što i dvajca takje bideme senilni starci. Ako gi doživeme tije godini. Jaz planiram da gi doživem, za tebe ne znam. Ti sigurno gi doživeš. A zašto ti ne? Šteta što ne možeš da gi vidiš tvojite saučenici. Kojo od koji se? Nekoj pati od čir, nekoj od gastritis, nekoj od migrena. A ti izgledaš isto kako pre 20 godina. Znaš, jedno je kako čovjek izgleda, drugo je kako se čustva. Za mene od nesreketa na ovom vreme to zastane. Nemam za kogo da stare. Znam kako ti je. Mislim da ga ne znaš, samo pretpostavljaš. Znaš da ga treba jedna, samo jedna sekunda i jedna pijana budala za da izmeni se u životu. Znaš da ga to i pijan Scott da vozil samo 5 km, pomalku bi ne promašao. Ne, ma to i kreten rešil da isprobova svoja ta nova kola tokmu na našata ulica. Izlegovavme da pazarime za Božić. Slušnav samo tresok. Deteto vresna. Žena mi vikne. Знаеш дека сакав да го убијам? Наистина сакав да го убијам. Тој Иан Скот и одзема и жената и детето и видот. Слушнав за таа сообраќајка. На 10 годишнина од матура ја спомнаа. Mi беше непријатно да прашам што се случило. На 15 годишнина рекоа дека си станал друг човек и ветија дека за 20 годишнина од матура ќе настојуваат да дојдеш. И си го одржаа зборот. Да. Да, само... Само што јас дојдов затоа што јас сакам. A ne zato što neko insistiraš. Da. Možev da dojdem ja si na 10 i na 15 godini od maturata, ma jednostavno ne sakam. Trebaš je da dojdeš. Trebaš i ja da umram ušte pred 10 godini, tako site do svega će me zaborave. Ne zboruvaj tako. A što da pravam da pejam? Teško je da se peje koga болно плаче душата. Кога мојата сол за горка за бедните е наслада. Пишуваш убави стихови. Јас не ги пишувам. Едноставно ќе отидам на брегот на нашата река и зборувам. Реката секогаш има време и ме слуша. Избрувите сами извираат од мене. Мене потоа ми преостанува баналната должност да ги запишам тие зборови на хартија. И кога им ги продадам на пејачите спакувани во некаква трт-трт музика, тие и абер немаат дека сушност пеат дел од мојот живот. Да. Првата песна што ја напишав беше за жена ми неколку години по несреќата.
Сакаш да я чуеш? Сакам. Есенски студен дожд паѓа врз мојот град. Јас сум веќе старец, иако сум млад. Се губи топлината твоја, што ја зачува врака. Остана само спомен за времето кога те сака. Морам да си одам. Мораш или сакаш? Морам. Тогаш оди. До гледање. Чао. Ке се сретнеме повторно после 5 години. До гледање. Да ја изгаснам сијалицата, да не гори џабе. Не, остави ја. Јас ке ја изгаснам. Нека видат комшиите дека некој дошел кај мене на кого што му треба светлото. Па? Се исплаши. Јас? Од што? Од солзите што ти потекува. Како знаеше? Подвижењето на воздухот што го направи кога креваше раката да ги избришеш. Знаеш, не сам кам никој да пушта солзи заради мене. Тие солзи не беа само за тебе, туку и за мене. И за тебе? Да. Мислиш дека само твојот живот бил тежок? И двајцата го немаме она што би сакале да го имаме. Ти си имал некого што си го сакал, а сега го немаш. А јас никогаш не сум имала некого да сакам. А мажот? Мажот. Како да сакаш некој кој не бил свесен дека има жена? Постојано беше пијан. Се изживуваше. Бев полна со гнев. А на работа ме дочекуваше ти и таквите како тебе. Со вашите глупости ми се качувавте на глава. Ти сега ме судиш, што не сум предпоставила дека нешто те мачи. А кој требаше да предпостави дека мене нешто ме мачи? Дека јас сум несреќна? Немам што да ти простам. Никој не е крив што не можев да ставам крај на таа фарса од брак. Природата или Господ. Не е важно кој. Не ми дозволија да имам дете. Ти твоето си го изгубил и тоа те боли. А јас моето никогаш не сум го имала. Затоа ми потече солза. И за мене, и за тебе. Споко. Не е фер. Што не е фер? Ти видиш.
Колко сум се изменил јас за овие 20 години, а јас не можеш да видам. Изменета сум. Би сакала да можеш да ме видиш. Остарена сум, ама се држам. Можам да те почувствувам, ако ти го допрем лицето. Допри го. Што правиш? Се разбуди. Што беше ова? Ова беше, да речеме, ноќ на пеперутката. Нешто што го сакавме и ти и јас. Мислам дека со ништо не те повредив. Ако вака повредуваш, доброволно се пријавувам нон-стоп да ми ја повредам. Збогом. Се видиме по 5 години? Не верувам. Ке се видиме многу порано. Ја запомнив адресата. Североисточно од југозапад. Ке се видиме по 4 години? По 3 години, по 2 години, по 1 година, по 10 месеци, по 9 дена... Неколку минути.